Првиот хард диск е од 1956 година и бил во компјутерот IBM 305 Рамак. Имал 5 мегабајти и користел 50 магнетни дискови кои што се вртеле со брзина од 1200 RPM. Во 60-тите и 70-тите хард дисковите станале помали и тие биле со големина околу 14 инчи. Во 1980 година CJ Technology го представил хард дискот ST506, кој што имал големина 5,25 инчи и имал 5 мегабајти капацитет. Првиот хард диск со 1 гигабајт бил од IBM 3380 во 1980 година и, како што кажав, имал 1 гигабајт. Во 90-тите рапидно се зголемил употребата на хард дискот и тука хард дисковите веќе се од 3,5 и 2,5 инчи. Во 2000-тите капацитетите веќе тргнале во терабајти, а првиот хард диск кој што имал 1 терабајт е 2007 година и тоа е Hitachi Dextar 7K 1000 и имал 1 терабајт. Од 2010 година па и до ден денес, хард дисковите се соочуваат со конкуренција од Solid State Drive дисковите, кои што се навистина побрзи и траат повеќе од хард дисковите. А од 2020 година веќе се појавуваат модерни хард дискови кои што можат да складираат податоци над 20 терабајти, кои што користат технологии како што се дискови исполнети со хелиум и СМР.